Според вчерашните информации представени од Министерството за здравство, од направени 2562 тестирања, беа регистрирани 758 нови случаи на ковид-19, во Скопје 324, Куманово 43, Штип 22, Прилеп 46, Тетово 21, Струга 27, Велес 26, Битола 23, Охрид 28, Кавадарци 36, Гостивар 32, Гевгелија 17, Струмица 26, Крива Паланка 3, Радовиш 5, Кочани 19, Пробиштип 1, Пехчево 2, Берово 2, Валандово 8, Виница 2, Делчево 8, Кратово 4, Свети Николе 6, Кичево 14, Ресен 2, Неготино 11. Вчера починаа 26 лица, седум пациенти од Скопје, двајца од Куманово, еден од Дебар, пет од Прилеп, еден од Струга, двајца од Битола, четири пациенти од Охрид, еден од Свети Николе, двајца од Кичево и еден пациент од Неготино. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 79.190. Бројката на оздравени пациенти е 56.099, на починати е 2340, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 20.751.